Се работеше за лекција, а не за вечна љубов. Ако се прашувате што да правите следно во вашата романтична врска, ова тарот гледање е за вас, драги мои. Го извлековме Иерофантот, а тој се насмевнува. Вие, драги мои, пораснавте, созреавте, научивте. Ја подобривте вашата интуиција и добивте чиста слика за секој аспект од вашата врска. Тие претставуваа само страница во вашата приказна, а не цела книга. Таротот вели: нема потреба од негативни чувства. Заблагодарете се за искуството, а потоа затворете го поглавјето.